Денес жителите од населбата Оризари го чествуваа празникот на селото Свети Атанаси Велики. Многу ми го слават како кукина слава, а оние што го носат името на светецот го слават својот именден. По повод денешниот празник се ослужи света архиерејска литургија, на која чинено чествуваше митрополитот Брегалнички и Ларион во сослужение со свештеници од Брегалничката епархија. По светата литургија, митрополитот Брегалнички и Ларион одржа пригодна беседа, изврши литија околу храмот, го благослови и пресече празничниот леп, изборуваше за житието на светецот Атанаси Велики. Таквите светители кои што црквата ги прославува и ги забележала како посебни боговдакновени учители на Вселената се денешниот светител светиот Атанаси Велики, чиј спомен празнуваме, на кого што е посветен овој храм, и светиот Кирил Александриски. Овие двајца светители, богоносни оци, направиле многу за светата црква православна, дури црквата ги нарекла и учители на Вселената. За светиот Атанаси Велики знаеме дека е роден во Александрија во 296 година од побожни родители кои што го вовеле и воспитале во православната вера. Светиот Атанаси уште како дете мало покажал близина кон Господа и самиот тој се посветил на Бога. Кога се играле покрај морето со незнабошките деца, светиот Атанаси ги крштевал во водата, изговорајќи ја формулата «Се крштева работ Божи во името на Отецот Амин и Синот Амин и Светиот Дух Амин». Тоа го забележал патриархот Александар Александриски. И кога се советувал со светиот синот со останатите архиереи, тие утврдиле дека крштевањето се прифаќа само извршено миропомазанието. Патриархот се заинтересирал за светиот Атанаси уште како детенце, го дал да ја изучува науката Христова и кога ги завршил своите богословски науки, го зел за својот личен дјакон и прв архидјакон, кој што бил покрај него и постојано го следел патриархот по целата негова дејност и служба што е вршил во својата епархија. Инаку црквата посветена на Свети Атанаси е градена во 1848 година, потоа делумно разрушена за да повторно биде изградена во 1876 година, а фреско живописана во таванскиот дел од страна на тајфата на Исаија Мараковик од село Гари Дебарско, кој што својата тајфа врстоевел во Кочанско. Од 55 икони, колку што се наоѓаат во црквата во Оризари, 17 од нив се наоѓаат во регистерот на регистрирани икони на Заводот за заштита на спомениците на културата во Македонија.